пред да го започнеме третманот, ќе направиме шампонирање со пена, потоа ќе направиме пилинг со кокосови перли за да ги отстраниме изумрените клетки со блага масажа, со тоа што и ќе ја нахраниме кожата и ќе ги отстраниме изумрените клетки, ќе ја очистиме, ќе ги очистиме остатоците од пилингот и одиме со следната постапка, нанесуваме ампула која што ќе биде подлога за маската Бела ботаника. Ова е концентрат. Нормално ставаме на деколтето и вратот. Ампулата е во маслена состојба. Веднаш ќе се впие со блага масажа. Благо тапкање, може подобро да пенетрира во подкожното ткиво и веднаш преминуваме на постапката нанесување и спремање на маската од Бела ботаника. Маската е во прашкаста форма, ќе активираме со минерален активатор. Маската ќе мора малку поагресивно да ја измешаме за да направиме хомогена смеса. Одиме веднаш со постапката нанесување на очите, ќе замолиме клиентката да ги затвори убаво. Нема потреба значи за страв, затоа што маската ќе делува убаво и на делот над окото и под окото. Убаво ќе го воедначи тенот, ќе ја хидрира кожата. Ќе делува нормално на оние делови каде што се создаваат првите бори, хидратирачки. Значи ќе подобри хидратацијата, нема да дозволи да се ствараат бори. Мораме да одиме со брзи покрети, бидејќи маската брзо се суши. Незиното дејство ќе биде 20 до 25 минути. Така може убаво да ја заврши својата функција. Одиме на делот од вратот. Убаво ќе ја измоделираме. И после 25 минути ќе извадиме во едно парче. Со оваа маска, значи ќе постигнеме воедначување на тенот. Убаво ќе хидрираме кожата. Во составот на самата маска имаме цитрон и дуденка, кои што се како дополнителни компоненти кои поттикнуваат избелувачки ефект. Така да, после 25 минути ќе можеме да видиме каков е тенот е нашата клиентка. Доколку клиентката значи има фобија од тоа да биде маската преку очи, ние можеме да го отстраниме тој дел, меѓутоа добро да ја го измоделираме делот над окото и под окото и повторно да го добиеме истиот ефект, што значи да ја хидрираме кожата под око и над око, а сепак да не ги затвориме очите или доколку некоја од клиентките не сака да биде затворена устата, исто така може убаво да се измоделира. Значи на ваков начин ја завршуваме постапката на нанесување на белата ботаника. И после 25 минути ќе ја отстраниме во едно парче.
Козметички салон Жанета Естетик. Маската, бидејќи го заврши своето дејство, поминавајќи 25 минути, полека ги отвараме страниците. И ќе извадиме во едно парче. Како постапка е многу битно да се извади од горе, према тоа, со тоа што може многу убаво да ги очистиме трепавиците. И се што има, значи, остатоци, ева, може да се види. Маската како изгледа, значи секоја пора може да се види на самата маска и нормално остатоци од римел и евентуално руше усни. Следно, значи ги отстрануваме остатоците од маската како постапка и одиме со блага релаксациона масажа како завршница на третманот. Со ес маска, повторно за хидратација. Ес маската е во вид на гел, че протира, и да можеме да вратиме комплетна хидратацијата на кожата. Масажата трае нормално, се додека гелот не се впие во подкожното ткиво. Тоа значи дека се масира се додека кожата прима од гелот. Остатокот од неутралната гелна го отстрануваме со чисти тампони и како завршница ќе нанесеме крема со морски колаген, за да може кожата на клиентката да биде заштитена и слободно да излезе надвор од салонот, а сепак да има, значи, комплетна заштита.